Училишни сообраќајни единици наредните два месеца ќе им даваат помош на првоодделенците при нивното доаѓање на школа. Тимовите составени од ученици, професори по техничко образование и полициски службеници ќе стојат во непосредна близина на основните училишта, за да им овозможат поголема сообраќајна безбедност на најмладите. Екипите беа промовирани на Денот на полицијата, а се дел од проектот „Безбедно од домот до училиштето“, што го спроведува Одсекот за превенција при СВР Струмица во соработка со Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Учеството на учениците е доброволно и истите се одбележени, носат одбележени униформи. На наше задоволство добивме поддршка од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, односно Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во Струмица, со што беа обезбедени елечиња, кои што се со видлива портокалова боја, на кои што се испишани УСАЕ или училишни сообраќајни единици и носат плави капчиња, на кои што исто така е назначено дека станува збор за училишни сообраќајни единици. На наше задоволство ќе се трудиме и ќе тежнееме да имаме што поголем број на ученици кои што ќе бидат вклучени во оваа активност, се со цел, прво, нивна едукација, а второ, тие ќе бидат пример за останатите учесници во сообраќајот, а посебно и особено пример за нивните врсници. Нашиот апел е до сите учесници во сообраќајот во овој временски период да бидат особено внимателни и претпазливи кога ги преминуваат улиците, посебно кои што се пред училиштата, имајќи во предвид дека, значи, фреквенцијата во сообраќајот е зголемена. Истовремено, училишните сообраќајни единици им делат летоци на возачите за поголема свест и будност кога се движат во близина на училиштата. Ве повикуваме да не паркирате на тротоарите, да застанувате пред обележани пешачки премини, да ги почитувате светлосните и другите сообраќајни знаци, правила и прописи на училиштата, се вели во информативниот леток наменет за возачите.